Се продава една градежна парцела на место викано Стари Бунари или Туртел во Штип. Објавен е огласот од страна на Комисијата за оттуѓување на градежно земјиште и самата парцела ГП1 е ставена на продажба. Заинтересираните субјекти може да поднесуваат пријави до 26 февруари годинава, а лицитацијата ќе се одржи два дена подоцна. Сите потребни информации за пријавата се веќе објавени и може да се видат на страната на општината. Оваа градежна парцела е со намена големи единици за трговија и истата е со вкупна површина од 8700 метри квадратни. Заинтересираните субјекти кои што ќе пројават интерес да конкурираат и да бидат учесници на јавното надавање кое ќе се одржи по основ на оваа објава, ќе може да поднесат пријави заклучно со 26.2.2024 година, а лицитацијата по оваа објава ќе се одржи на ден 28.2.2024 година. Заинтересираните субјекти можат да ги видат условите за учество во самата објава, која што е објавена и на информацискиот систем www.gradежно-земиште.мк, а истата е објавена и на веб страницата на општината. Од Одделението за урбанизам при Општина Штип посочија дека заинтересираните треба да приложат банкарска гаранција во висина од 20 милиони динари. Почетната цена за надавање на парцелата е 2300 денари. Помеѓу останатите документи кои што треба да бидат приложени кон пријавата, напоменуваме дека заинтересираниот субјект треба да приложи и банкарска гаранција, која што е во висина од 20 милиони денари, а истата треба да биде приложена, освен електронски преку информацискиот систем, треба да биде приложена и до 26.2. и во архивата на Општина Штип. Почетната цена за надавање за оваа градежна парцела изнесува 2300 денари со чекор на надавање од 230 денари. Програмата за оттуѓување на градежно земјиште на подрачје на Општина Штип за 2024 година предвидува и други локации за продажба. Тие ќе бидат понудени на продажба кога ќе се создадат соодветни услови за тоа во текот на годината, посочи Хаџиниколов.